Жените од секогаш немале право да бираат, ниту пак да бидат бирани. Затоа почитувани, искористете го правото сега. Излезете слободно на демократски и правични избори, гласајте по собствен избор за подобра иднина на жените, односно подобра иднина на граѓаните. Опцијата која дава слободни избори и поубав живот. Тоа е демократија.